Лама. Јас ќе пијам една чаша јогурт. Јогурт. Е, тоа е тоа. Ивче, ти грекос. Грекос. Грекос и јајца две и пола лепиња. И кечапче. Јас имам околу шест-седум маслинки, пола лепиња и две јајца и тоа, тоа одиме за Скопје. Што? Јес, сабајле шо јаде? А? Лубеничка си јапнаме сабајле. А, кафе. Со кафе. Така, вчера малце претераме со јадење, ама денеска одиме. Одиме. Уживајте у видеото. Ден 41. У, дејм, 41 дојде. Јес. Вака ми помина. Уште малце на пола. Буквално уште 9 дена на пола. Тоа е тоа. Газиме, братче. Ајде. Што датум сме? 5, значи на 14 ќе биде пола. Така. Уживајте у видеото. Ба, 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 ба. Да го скрш телефонот. Ај, чао. О, чим па нешто лубени сме. Здраво, здраво, друштво. Краен ден 41. Да одиме у Скопје. Утре, еве, тоа што викам, Господ си ги реди некои работи. Денеска по пат, само што стигнав во Скопје, ми се јавија за работа. Утре одам на интервју сабајле во 9. И тоа е тоа, веќе да се стационирам со некои работи, да се смирам накај и да почнам да работам конкретно, да не лутам лево-десно. Беме, си испазаруваме, наполниме фрижидерот, значи протеини, јагни, хидрати, масти, тоа сего фул, ориз, компир, стек, ослич. Мора да се задоволе. Сега имаме една табла со Ивана, тука имаме зерце со Собери го малку мешето. Ајде, тука имаме зерце со Тука имаме зерце со лубеница. Не. Е, сега, меот, стомахот ми е добар сега за сега. Тоа што беше. Енку, не, ќе го одложиме, тоа е като. Дојдов до многу коментари од ваша страна, што сосема е во ред. За концептот на сите овие влогови, ова се баш влогови, влогови концептот, типот на што правам и како се градам јас, пошто уште не сум изграден, ќе речеме, и професионално, и како личност до некој степен, нели, сѐ уште сум млад, 22 години, и така, ова е цел еден пат што сакам да го имам документирано за еден ден, кога ќе се вратам за 5-6 години на овие видеа, да знам кај сум бил и некои нови фанови и општо дечки што ќе почнуваат тогаш за 5-6 години од сега, да видат кај сум бил јас тогаш, а каде сум сега, и да му дадам една мотивација, инспирација, дека секој пат е трнлив, кога работиш, нели, на себе и на, за тоа работа на себе, тоа е многу малце, нема врска да работиш, значи, на сѐ околу тебе, значи, работа на себе не е да запоставиш девојка, да запоставиш фамилија и некои такви работи. Работа на себе е да се подобриш општо како човек, да, значи, вредности, морали, почит и такви ствари. Дисциплина, работа на бизнис план, како да дојдеш до финансии, твои, колку ќе заработиш, толку да имаш, нели, колку ќе изработиш, толку да заработиш, него да работиме за 12 исплати во годината, тоа ви се 12 плати секој месец и туку тек ако имаш и ка 15, 13 плата. Не сум створен за тоа, барем мислам. И не мислам, сигурно. Тоа е тоа. Одиме напред. Тежок пат, но ќе го издржиме. Утре одам на интервју, се враќам и утре го гледате ден 30. Малце го оставив така у неизвесност. И тоа е тоа, утре го гледате ден 30. Друштво, тоа е тоа. Се гледаме утре со ден 42, така. 100 дена снимаме. 100 дена. Се надевам дека уживате во видеото. Посакувам добра ноќ или добро утро или добар ден, било како, зависи кога го гледате, и не заборавајте да бапнете на лајкче, да го шернете на вашите најблиски другар, другарка, фамилија и оставете сабскрајб. Фала ви многу. Сакам да мој, се гледаме утре. Ајде, чао. Ќе ја покажам таблава, не ја покажав. Да, еве им сега табла ќе играеме. Ивана, сега играеш црно и бело. Ова ко во Матриксо, red pill or blue pill. Да. Ајде. Џули, одбирај рака. А, не. Да. А, јеј! Јас сум со црни. Океј, и сега уште една работа имаме. Кој ќе биде прв? Два и три, пет. Гледајте, дечки, како се игра табла. О, братче! Тоа е тоа, ти си прва. Така ми како. Ајде да ги редиме. Шо е, мал? Еве Џули, срцката наша. Ела, Џули, дојди. Еј! Се сплаши. Нејќе на камера да се појавува. А, види, пак дојде. Шо правиш, мали Џули? Yeah, guys. Yeah. Ајде, bye bye.